Нова рунда разговори за спорот околу името. Веќе известно дека пред крајот на годината, медиаторот Митју Нимицки ги седне на маса македонскиот и грчкиот преговарач, Нумовски и Василакис. Средбата веќе е закажана за 12 месецов. Нимицки разговора во стандарден формат, со преговарачите одделно, па потоа на заедничка. Од Обединетите нации сообщија дека разговорите се продолжени на напорите да се најде заемно прифатливо решение за спорот. Васко Нумовски, македонскиот амбасадор во САД за прв пат откако стапи на функцијата, ќе ја практикува и улогата преговарач во спорот. Последен пат Македонија и Грција разговор во Њујорк за време на септемвриското генерално собрание на Обединетите нации, но тогаш со Василаки зборуваше министерот Поповски. Во меѓувреме нему во Берлин му е пренесена пораката дека Германија не се откажува од интеграцијата на Западен Балкан и овој регион нема да биде оставен сам на себе. Македонија е блокирана во евроинтеграциите токму поради спорот со Грција. Пораката од Берлин е дека покрај тоа што 5 години нема да има нова земја членка од Балканот во Европската унија, Германија е одлучна да не го остави Балканот сам на себе. Дополнително, германски интерес е и да има што е можно поголем број на земји членки од Европската унија кои ќе бидат ангажирани во овој процес. Тоа е најдобро докажано и со присуството на британскиот министер за надворешни работи на денешниот состанок тука во Берлин. Втората димензија која е многу битна е дека во следниот период економскиот развој на Балканот и достигнување, односно приближување до просекот на Европската унија ќе биде најголемиот предизвик и во тој дел Германија ќе сака да има активна улога. Но и кај Поповски, кој е во Берлин на конференцијата на министри за надворешни работи од земите од Југоисточна Европа, останува впечатокот дека Грција нема интерес за брзо решение на спорот. Тоа го потврдил на последната средба во Њујорк. Оваа на 12 ноември е во очи на Министерскиот совет на кој прашањето за преговорите за Македонија, најверојатно и овој декември, ќе биде тргнат настрана.